Лековите извршени со паралелен увоз во Македонија, особено оние наменети најчесто за ретките болести, кои се поевтини од оригиналните, се небезбедни, со сомнително потекло и квалитет. Ова го тврдат од Сдруженијето на пациенти со болести на црниот дроб слап од прилеп, по повод 7 декември, меѓународниот ден на солидарноста на пациентите. Проблемот кај тие лекови е што не се знае во кои фабрики е произведен лекот, како се транспортира, каде се чува и како стига на нашиот пазар. Под истата генерика, меѓутоа, се произведуваат во фабрики во Кина со дозвола од производителот, од оригиналниот произведувач, меѓутоа, пошто таму е работната сила поевтина и заради сите околности, имаат многу пониска цена на пазарот. На светско ниво 10% од сите лекови биле фалсификувани. Во Европа тој процент се движел околу 1%, а во неразвиените земји околу 30%. Во Македонија, за жал, нема точна статистика колкав е процентот на небезбедни и фалсификувани лекови. Најмногу треба да обрнат внимание на прво на самата амбалажа. Значи да се види дали е таа добро спакувана, дали во блистерот се наоѓаат сите таблети. Треба таблетите да бидат цели, да не бидат истрошени, да нема пукнатина, да нема вламнатина, значи тоа е несакан ефект. Потребно е да се пази рокот на употреба. Свеста за безбедноста на лекарствата кај нас била на многу ниско ниво, поради недоволната едуцираност на населението, а исто така и на медицинскиот персонал. А во аптеката не би смеела да биде понудена замена. Значи, мора да му се даде истата генерика. Не може да му се понуди лек со друга генерика, без разлика, што можеби тој лек го има истото дејство. Експертите препорачуваат од Агенцијата за лекови да имаат повеќе предавања и отворени трибини околу безбедноста на лековите.